promовираме една многу значајна книга, односно студија, која што произлезе од билатералната соработка меѓу Македонската академија на науките и уметностите и Бугарската академија на науките. Студијата се вика Патеките на транзицијата и главно се анализираат проблемите на инвестициите и економскиот раст. Автори на студијата се академик Гоце Петрески од МАНУ, доцент Дарко Лазаревски од Економскиот факултет во Штип и професорката Оливера Костоска од Економскиот факултет во Прилеп. Книгата има висока релевантност за Република Македонија, бидејќи во таа книга на многу комплексен, студиозен начин и со примена на соодветна научна методологија, детално и комплексно се испитани изворите на економскиот раст и развој на Република Македонија, ограничувачките фактори на економскиот раст и развој, проблематиката врзана со значењето на институциите, нивниот квалитет и ефикасност за динамизирање на економскиот раст, исто така има и посебен дел за значењето на надворешно-трговската размена за динамизирање на економскиот раст. Книгата, велам, има висока релевантност за Македонија, бидејќи знаете дека Македонија има слаба развојна перформанса по стапките на економскиот раст, ние најлошо стоиме во земјите на регионот. Оваа книга и тие заклучоци што се внатре поместени, мислам дека може да биде многу добра, солидна основа и да им послужи на соодветните институции, пред се на владата и на ресорните министри, за креирање на политики за потикнување на економскиот раст и развој. И затоа сакаме да ја афирмираме пошироко во Република Македонија, веламе извонредно квалитет на студијата. Ние веќе направивме на промоција во Битола, сега ја правиме во Штип, а тоа не исклучува можноста да направиме и други промоции на оваа книга и верувам дека оваа книга ќе биде многу значајна за креирање на политиките. Тоа што е предвидено една работа, која слушнавте директорката, јас тоа ќе го кажам и на промоцијата, регионалната директорка на Светска банка, што е задолжена меѓу другото и за Македонија, таа кажа дека ако ги имаме овие стапки на економски раст, како што имаме, да речиме, години наназад во просек негде 2,8%, на Македонија ќе треба 60 години за да се доближиме до стандардот на граѓаните во Европската Унија. Значи, основно е да се динамизира растот. Лично мислам дека оваа година, после надминување на кризата, веќе има определено заживување на економската активност, по сите релевантни показатели што ние ги реализираме. Сега, дали оваа година ќе се оствари стапка од 3,2%, ќе видиме, иако лично мислам дека тоа е остварлива стапка на економски раст, затоа што од една страна инвестициите почна полека да растат, личната потрошувачка исто така почна полека да растат. Многу е битно како ќе се држи извозот, а кај извозот имаме квалитативни подобрувања, поместувања, благодарение на странските директни инвестиции во зоните. Значи, оваа стапка е остварлива, инаку Македонија не оваа година, 2019 и натаму, мора да направи се да постигне стапка на раст меѓу 4,5%, тоа е потенцијалот на македонската економија, ако сакаме да одиме напред. Па ве, денес имаме добра прилика да ни биде во гости председателот на Македонската академија на науките и уметностите, професорот Фити, кој е промотор на книгата. Тој каже се што има да се каже за книгата, јас би било несериозно да кажувам нешто што не е од таа област. И мислам дека ние како универзитет во континуитет ги поддржуваме со работките со МАНУ и сето она што произлегува од МАНУ во делот на интеграциите на високото образование и науката. И мислам дека и понатаму ќе го правиме во насока на тоа да МАНУ биде репрезент на македонската наука и уметност, она што значи национална установа од највисок ранг во делот на науката и образованието. Благодарам. Книгата Патеките на транзицијата е емпириска анализа на компаративната анализа помеѓу македонската и бугарската економија, практично беше еден плод на една прилично сериозна научна соработка со Бугарската академија на науки и главната цел на ова истражување практично беше да се диагностицираат патеките по кои се движат двете економии од почетокот на транзицијата до денес, гледано низ призмата на клучните макроекономски перформанси на двете земји. Резултатите беа базирани на една современа научна методологија, исто така валидирани и практично престуват корисна основа за креаторите на економските политики во двете земји. Јас накратко би сакал да ги презентирам резултатите и незините укажувања. Прво, вочливо од студијата е тоа што двете економии имат прилично бавна конвергенција кон животниот стандард на Европската Унија. Бугарија нешто има
поповолна слика во однос на Македонија, меѓутоа генералниот заклучок од книгата е дека од ова истражување, од самата книга е дека практично Европската Унија и влегувањето во евроатлантската структура не представува сама за себе резултат, бидејќи практично постојат голем број на земји кои што се пред влегување или се внатре, меѓутоа се прилично на периферијата на Европската Унија, земјите треба да направат многу реформи, да ги подобрат институционалните капацитети, да ги подобрат економските перформанси во смисла на извозни перформанси и во смисла на влегување во оние глобални ланци на снабдување кои значат по голема додадена вредност ако сакаат да се надеват на повисок животен стандард. Добро, во книгата, како што кажа колегата, се обсервирани различни варијабли. Нашиот фокус во согласно со предметот што беше, што ние практично потесна специјалност, беше поделен во согласност со тоа што испитуваме. Во конкретниот случај, значи делот кој што се однесуваше кај мене е врзан со директните инвестиции и нивниот импакт врз продуктивноста и конкурентноста на двете држави, Македонија и Бугарија, трошоците за трудот и продуктивност и динамиката и структурата на надворешната трговија на двете држави, Македонија и Бугарија, и се разбира развој на билатералните односи помеѓу тие две држави. Бидејќи станува збор за научна монографија на речиси 200 страници, пишувана за временски интервал 2014-2016 година, значи две години, опфат од една деценија, 2003 до 2013 година. Во оваа прилика, значи кратко само можеме да кажеме некои клучни аспекти кои што ги добивме како резултати од истражувањето. Сегментот кога станува збор, значи за директните инвестиции, несомнено е дека истите или таа проактивна стратегија за привлекување на инвеститори придонесе кон диверзификација на извозот. Меѓутоа, она што е важно е тоа дека може би тоа ќе врие врз екстерна одржливост на краток рок, но во секој случај нема да представува доволен услов за да добиеме разменлив еластичен сектор на долг рок. Она што е многу побитно се врските кои што треба да се направат со домашната економија, односно со локалните производители, кои што се во принцип лимитирани заради фактот што истите не може да ги испочитуваат стандардите кои што се потребни за извоз во Европската Унија, се уште. Кога станува збор за бугарската економија, генералниот заклучок е оној дека Бугарија прифати неселективен пристап на привлекување на директни инвестиции и од тие причини некои од тие инвестиции има дури во услови на криза ефекти да бидат штетни за економијата. Кога постои рестриктивно или банкарско поземување и оној генерален заклучок што го добивме во однос на динамиката и структурата на нејзината трговија е дека приставот на Бугарија кон Европската Унија не придонесе до некое значајно технолошко надградување на економијата.